Добар ден. Вие сте со Око на ТВ Нова. Се надевам дека ова неделно попладне ќе уживате со нас. Можете ли да си замислите покрај машки и женски да има и неутрални јавни тоалети? Или во официјалните документи за комуникација со надлежните институции да има три категории: машки род, женски род и колона за неутрални? Последно, но не и крајно, барање од LGBT активистите кои во некои земји веќе се применуваат е во личните документи на детето да стои родител А и родител Б, место татко и мајка како досега. Ова како најава за емисијата во која ќе ги слушнете ставовите на Петрит Сарачини од Цивил Центар за Слобода и Томче Ширков од Движењето за духовна обнова на Македонија. Двајцата граѓански активисти со спротивни ставови во врска со она што се нарекува брак, семејство, сексуална определба и ориентација. Во емисијава поканивме и представници на Коалицијата за здравствени и сексуални права на маргинализираните заедници и представници на LGBT Македонија, како и други активисти за човекови права и LGBT активисти, кои за жал не се одзваа на поканата да присуствуваат и да ги презентираат своите ставови во емисијата. Одиме, значи, со Томче Ширков и Петрит Сарачини. Ширков, како вие го разбирате бракот? Бракот јас го разбирам онака како што е дефиниран, значи, во светите списи пред се, но и како што е дефиниран во изминатите 2000 години во обществен еден континуитет. Значи, бракот е заедница на исклучиво еден маш и една жена, која што има одредена своја цел и исходно, значи цел која што исходи од него, свој смисол на постоење и своја суштина. Неговиот смисел, суштина и целоисходност на постоење да создаде нов живот, односно да ги дооформи, догрупира учесниците во бракот, да ги комплетно реализира, меѓутоа и да продуцира нови вредности. Во кој смисол да пообјаснам, значи, затоа што кога ќе кажеме се уште, нали, денес на сите меридијани се употребува машки пол и женски пол, што самото во етимологијата на зборот алудира на тоа дека е половина. Значи, ниту мажот, нити жената не е комплетен целоисходен човек, него тоа е пол. Кога ќе се соедини машки пол и женски пол, се создава човек во на висока смисла на зборот со големо Ч. Во тој смисол, бракот е една заедница за реализација на тој човек со големо Ч, односно човек кој што според старословенскиот или црквенословенскиот израз человек е со челото, со лицето свртен кон вечноста, кој што вечно би екзистирал и вечно би се надградувал. Значи, таа заедница е заедница на еден маш и една жена, која што понатака нив ќе ги надоградува, ќе ги надополнува со љубов, меѓутоа и ќе продуцира нови вредности, во смисол на нови личности, нови деца, добри луѓе. Значи, ќе создава и продуцира нови луѓе. Сарачини, имате забелешка на оваа дефиниција што ја кажува Томче? Добро, тоа е конзервативна религиозна дефиниција. Бракот во таа смисла се, ако го гледаме како некаква институционална форма, каде што двајца луѓе, маш и жена, подпишуваат некаков договор дека ќе живеат заедно, можеме да го сметаме низ таа призма. Формалното дефинирање на бракот е релативно нова категорија во човештото. Мислам, од кога се внесува во легислатива по државите. Што се однесува до семејството, тоа е веќе друга категорија, не е брак, како што би сакал да ги спои Ширков двете дефиниции. Што кога имате случај кога едниот од брачната заедница не е повеќе жив. Што кога имате семејство каде што се живее со родителите и така натаму. Значи, дефиницијата може да се свати многу пошироко надвор од таа формалната. Ако имплицирате на тоа околу сексуалноста и бракот, тие се две категории кои што не се поврзуваат. Затоа што тоа значи дека може не и брак, односно според вас Македонија треба да ги легализира и хомосексуалните бракови? Видете, Албанија, која што многу луѓе тука во нашето окружување во Македонија сметаат за далеку поназадна, поконзервативна, ги легализираше хомосексуалните бракови и дури веќе има и хомосексуални бракови во Албанија. Тоа е едно барање од корпусот на човекови права. Брачната заедница не нужно подразбира полова заедница. Брачната заедница е кога двајца луѓе ќе се договорат да живеат заедно. Тоа нема врска со репродуктивноста. Репродуктивноста е друго прашање. Тоа со кого вие живеете и како обштите е друго прашање.
сексуалноста е прилично интимна работа и не треба да се поврзува со бракот. Кој кого и што води во кревет, тоа треба да биде, тоа треба да биде во сферата на интимата и не треба воопшто да се бави регулативата, ниту легислативата со тоа. Ако влеземе во антиката, што хомосексуализмот е нешто што се измисли сега, па земете во таа античка Македонија, античка Грција, првите редови на војските биле составени од љубовни заедници, Ахил и Патрокле, така? Затоа што, нели, кога одите во напад, кога некој ќе ви го убие љубовникот, вие дополнително се мотивирате да му се одмаздите на вашиот противник поради тоа што ви го убил љубовникот. Не е хомосексуализмот нешто неприродно, тој постои. Што се однесува до полот, постојат, се раѓаат луѓе со два полови органи од секогаш во човештото. Дали се тие ненормални? Дали тоа што го создал Господ е ненормално? Тоа дошло со некој експеримент таму пред 30 века? Или се е нешто што природата го создава? Значи, се што е природно, не ми е туѓо. Ако природата создала такви луѓе, ако има луѓе кои што имаат хомосексуални склоности, ние ти луѓе треба да ги разбереме. Човекот, хомо сапиенсот, не се врзува со човечноста спреку половиот орган, туку преку умот. Ширков, треба ли ние Македонија да го следиме примерот на Албанија што го посочи Сарачини? Според мене во никој случај. Категорички не. Зошто се ќе објаснам од повеќе гледни аспекти? Прво и основно во семантиката, во етимологијата на зборот брак. Значи, ја не можам сега да елаборирам што значи мерич или што значи мариш или не знам и така натаму. Меѓутоа, во етимологијата на брак се подразбира света тајна пред се. Значи, новие простори, христијанството како го дефинира бракот, муслиманството како во одредени сури во Аја 22 и така натаму, не навлегувајќи значи, само од наш гледен аспект, меѓутоа, сите монотистички религии и тој обштествен курс, како го дефинира бракот, значи бракот е пред се света тајна. Тој како света тајна не може, не влегува во категорија, добро кажа соговорникот, дека друга е љубовна заедница. Може. Значи, ние не можеме со тој термин да го словиме таа љубовна заедница. Значи, првата дефиниција за брак е стара негде 4000 години. Во Мојсеевото Петокнижје е дефинирано што е брак. Значи, брак е нешто што продуцира нов живот. Брак е нешто што продуцира врзана заедница која што се стреми на производство на иднина. Тоа може да биде. Тука е сега борба за терминологија. Љубовно гнездо, топла заедница, не знам, ако веќе е чисто само на сексуална основа, конкубинат нека биде. Сега да не се расфрлам со термини. Меѓутоа, брак е света тајна. Така дефинира на свет, кој е тој што ќе каже, значи во изминативе, во христијанството е веќе 2000 години и повеќе, точно е дефинирано како што е причеста, како што е литургијата, како што е припадноста кон Христос, тоа се се свети тајни. Света тајни и бракот. Значи не може под терминот брак ние да подразбереме заедница, тоа е под број 1. Под број 2, многу проблематично е што таквата заедница, ние како ќе ја наречеме, не е битно, таа се стреми, значи, секоја заедница. Било мала, било голема, се стреми кон проширување и кон доминантност. Еве да речеме, кога почнале заедници на комуни, во Француска буржоаска револуција, подоцна се создале нели партии, па подоцна коминтерна имаме, кој што сака да го завладе цел свет. Во случај, ако ние успееме да го промовираме бракот, како љубовна заедница, љубовно гнездо и така натаму, тогаш во тој случај, таа заедница се повеќе, замислена една, да речеме, ситуација, да се повеќе се шири, како што се ширал, да речеме, комунизмот, или како што се ширал социализмот. Тогаш ќе го завладе целиот, речеме дека ќе успе таа заедница да го завладе целиот свет. Како ќе се репродуцира човештвото? Како ќе се воспостават тие вредности кои што го имаат положено тестот на времето, кои што се стари 2, 3, 4 илјади години? Петрица, сака нешто да кажеш. Да. Видете, сега овие се религиозни објаснувања и се валидни одговор на прашањето да. Како би се репродуцирало? Кажете ми, вие хомосексуалците паѓаат од небото или се раѓаат од полов однос помеѓу двајца сопружници или можеби нели и несопружници. Така? Не, клучната дилема што во овој одговор на Ширков ја чуве како би се репродуцирало што... тоа. Е па сега таа двојка понатаму. Значи, статистиките велат колку што сум ја упатен дека некаде 15% од светската популација секогаш во човештвото имала хомосексуални склоности.
Тие луѓе се раѓаат од сексуален однос помеѓу еден маж и една жена. Така? Хомосексуалците ги родил некој, ги родила некоја мајка и ги направиле во љубовен однос некоја мајка и некој татко. Така, тие не паѓаат од небото. Тоа значи дека тоа е природно. Не е болест. Не е нешто што е социјална категорија. Луѓето се раѓаат како такви. Ширков, имате тоа ли значи, вие... само дозволете да завршам поента. Има во светот хомосексуални парови, кои што, нели, во некои земји им е дадено право да одгледуваат деца, и тие деца потоа прераснуваат во хетеросексуалци. Како што има и хетеросексуални парови кои што родиле дете, кое што прераснало во хомосексуалец. И сега ние, што ќе му речеме, е сега ти немаш право да бидеш дел од обштеството затоа што си се родил, затоа што така, таква те, таков те дала природата? Не, колку што разбрав, ја прашањето на Ширков беше како таа брачна заедница составена од хомосексуалци би го проширило понатаму семејството, но еве, одиме со следно... посвои дете. Тоа е следно прашање. Ширков, имате ли вие како човек, како граѓанин кој условно кажано ги застапува оние така наречени традиционални вредности во општеството, еве член сте на движење за духовна обнова на Македонија, нешто против хомосексуалците? Не, напротив, таман работа. Значи, генерално не само јас, значи како член на ДОДОМ, него воопшто како христијанин, православен, нас ни е прво и основно непоимливо да мразиме некого. Ние ги сакаме сите луѓе како творение Божи. И сега јас исто така ги сакам хомосексуалци, ги сакам како што се вели ближни. Значи, под терминот ближен не се подразбира братот, сестрата, мажот дома и жената кој да е, него под ближен се подразбира секој оној со кој што се ти во контакт, покрај тебе живе и така натаму. И да ви кажам искрено, јас лично за себе верувам дека и многу мои пријатели, браќа и сестри, така сметат дека ги сакаат воопшто, не само што не ги мразат, тоа е многу битна категорија, затоа што кажано е не само прави не прави што што не сакаш да ти прават, туку и прави тоа што сакаш да ти прават. И сега ние да речеме молитвено, можеме за нив да се помолиме, можеме да ги советуваме, можеме да разговараме, напротив, дали ги мразиме. Таман работа. Ние ги сакаме со една битна назнака, мене лично сега, лично ке зборам, ми е, како да кажеме, малку жал за нив. Внимавајте, не ги сожалувам, не ги, во категорија се да ги сожалувам како смисло болни се луѓе или така натаму. Тој е нивен избор, тој е сосем ок. Меѓутоа, малце ми е жал за нивната бесмртна душа, знаете. Затоа што ние сите луѓето, јас лично верувам, сум уверен во тоа, дека сме создадени, значи Бог го создаде човекот по лик и подобие свое. Значи, ние сме создадени во потенцијал да бидеме мали богови, по благодат. Е, сега, секој човек има бесмртна душа. Таа бесмртна душа, за да се реализира како таква, треба да се осознае на кого припаѓа, од каде доаѓа, кон каде стреми. И мене ми е жал за условно кажано, тоа Бог знае, а не сакам да седнам сега да судам тука, меѓутоа ми е условно жал за нивната бесмртна душа и за нивниот мисловен потенцијал. Тоа се многу луѓе кои што јас сум запознал лично со огромен мисловен потенцијал, со добра душа. Жал ми е за нивниот комплетен систем, за нивниот комплетен склоп во кој што се најшта. И се уште... Петрит, го спомна случајот на Албанија. Еве на во овој прв дел од емисијата, како вовет, уште додека се загреваме, почитувани гледачи, да видиме што со овие институции, брак, семејство и на оваа тема се случува во светот. ЛГБТ заедницата се смета за влијателна лоби група во секое општество. Според познавачите, токму затоа лесно ги остваруваат бараните права. Во моментов во околу 20 држави се легализирани хомосексуалните бракови, од кои повеќето, околу 15 се во Европа. Прва е Холандија, потоа Шпанија, Норвешка, Шведска, Исланд, Португалија, Данска, Англија и Велс, Франција, Луксембург, Шкотска и Финска. Ирска е последна од европските земји која ги легализираше хомосексуалните бракови минатата година. Надвор од Европа бракови на истополови двојки се дозволени во Канада, Јужна Африка, Аргентина, Нов Зеланд, Бразил, Уругвај и Соединетите Американски држави. Во САД Масачусетс беше првата држава која ги легализира истополовите бракови во 2004 година. Потоа следат Конектикат во 2008, и Ајова и Вермунт во 2009 година. Њујорк носи одлука за легализација во 2011 година, а веќе во 2012 Вашингтон ги легализира хомосексуалните бракови.
Од 2013 година исто половите бракови се легални во Калифорнија, Мериленд, Њу Џерси, Њу Мексико, Минесота, а почнувајќи од 2014 се зголемува бројот на американски држави кои тоа го направија, меѓу кои и Илинојс, Индијана, Флорида, Колорадо, Невада, Северна Каролина, Пенсилванија, Оклахома, Вирџинија и Јута. Минатата година Американскиот врховен суд донесе одлука со која ги легализираше хомосексуалните бракови во сите држави на САД, со што државите не може да ги забранат истополовите бракови. За ова прашање во 2012 година, американскиот председател Барак Обама влезе во историјата на САД со изјавата: «Мислам дека двојките од ист пол треба да бидат во можност да стапат во брак». Посвојувањето на деца во САД и Европа не е дозволено во сите држави кои ги имаат легализирано геј браковите, иако во Соединетите Американски држави се прават обиди тоа да биде легално во сите 50 држави. На Европскиот континент, потполно заедничко посвојување од хомосексуални парови е моментално легално во 16 европски земји: Австрија, Белгија, Данска, Финска, Франција, Ирска, Исланд, Луксембург, Малта, Холандија, Норвешка, Португалија, Шпанија, Шведска и Велика Британија. Естонија и Германија одобруваат посвојување со кое еден од партнерите може да го прифати биолошкото или во некои случаи посвоеното дете на другиот партнер. Во останатите 4 држави во кои хомосексуалните бракови се легални, ЛГБТ заедницата прави силни напори да издействува и легализирање на посвојување на деца од истополови двојки. Иако се легализираа хомосексуалните бракови и се дозволи посвојување на деца на истополови партнери во многу земји, тамошните активисти за човекови права продолжуваат да поставуваат нови барања. Под ознака мода или тренд се истакнуваат нови сексуални желби и идеи, што подоцна се предочуваат во барања и предлози. Во Соединетите Американски држави, каде се водеше жестока дебата за и против склучувањето на истополови бракови, пред извесно време се отвори и прашањето за gender neutral bathrooms, односно луѓето да можат да ги користат јавните тоалети според собственото чувство за родов идентитет, а не според полот, со што се укинува класичната поделба на машки и женски тоалети. Ваквата иницијатива во САД доби поддршка и од администрацијата на Обама, која објави директива за користење јавни тоалети на трансродовите лица. Некои држави како Њу Јорк и Калифорнија веќе ја укинаа половата поделба на тоалетите. Барањата за родово неутрални тоалети во Америка се жешка тема и изминативе денови. Организации кои ги поддржуваат трансродовите лица ги окупираат тоалетите на Универзитетот во Масачусетс со барање за брзо спроведување на полово неутрални тоалети во целиот кампус. Актуелни се и предлозите на геј заедницата околу посвојувањето на деца, кои се однесуваат на изводот на родените, каде што на место мајка и татко ќе пишува родител А и родител Б. Ваквите барања на активистите најдуваат на осуди од пошироката светска јавност. Аргументите против најчесто се во насока дека со хомосексуалните бракови се менува значењето на бракот како институција, што би можело да доведе до полигамија и инцест, како и губење на традиционалните вредности. Според дел од научните истражувања, дојдено е до сознание дека сексуалната злоупотреба и педофилијата врз децата во бракови на истополови двојки е почеста појава отколку во традиционалниот брак меѓу маж и жена. Република Македонија ги има прифатено сите закони кои се на ниво на Европа што се однесуваат на правата на ЛГБТ заедницата. Усвојувањето на законите е со цел да се прилагодат барањата со европската регулатива. Формирани се бројни здруженија, организации и центри за поддршка и унапредување на граѓанските и човековите права на ЛГБТ луѓето. Сепак дел од нив се чувствуваат обесправени и се жалат на дискриминација врз основа на сексуална ориентација. Поголемиот број од нив се приклучија на протестите и земаа активно учество во шарената револуција. Членови на ЛГБТ заедницата протестираа и беа присутни и во кампот на СДСМ пред владата. Неколку здруженија побараа и ревидирање на училишните текстови, бидејќи според нив во учебниците се забележани дискриминаторски содржини за ЛГБТ заедницата. Од друга страна, ЛГБТ литература за деца е лесно достапна на интернет, каде се промовираат правата на заедницата во онлайн детски книги. Слуштавме многу интересни податоци во овој прилог. Да одиме со ред Сарачини Ширков. Како би се чувствувале, би имале малку трема или некаква нелагодност
кога би се нашле во некој неутрален јавен тоалет, на пример на некој аеродром во овие земји, што чув, каде чувме дека веќе постојат, дека се брише на граница машки и женски тоалет? Воопшто не. Воопшто не. Не знам, ви се случило да бидете во кафич, во клуб и така натаму, па имате зорт, машкото е зафатено, па да влезете во женско? И на девојчи им се случувало, мене ми се случувало често да видам девојче кое што не можело да додржи и да влезе во машки тоалет, затоа што не може да... Мислам дека овие теми се сега малку тривиализирање на една тема која што е суштински поврзана со човековите права. Сексуалноста не е определба, не е вкус. Може би за некои луѓе кои што го чувствуваат тоа опортуно, може би е и мода. Но јас верувам и мислам дека сексуалноста е нешто кое што, со кое што човекот се раѓа. Токму тоа, сексуалната определба според, според природата е јасна. Так. Кому тогаш треба неутрални јавни тоалети? Дали е тоа еден вид мода? Мислам дека тоа е на некој начин нешто кое што сака да го сензибилизира општеството околу овие прашања. Освен ова, например, ние видовме какви се знаците на тоалетите, имаше пред неколку години една друга мода или тренд, како да речеме. Вие знаете дека жените, нели, на овие знаци се обично нацртани со фустани, а мажите со панталони. Дали таков знак би бил валиден во Шкотска, да речеме, каде што мажите носат фустани? Така, може ке се збунат оние со килтови, па ке влезат во женско веце. И затоа, нели, се направија некои други симболи по некои земји, триаголник надолу за едниот пол, триаголник нагоре за другиот пол. Ова се сега добро, ова се работи со кои што се бави модерното општество, ама мислам дека малку како да не дефокусираат од клучната тема, правото на човекот да се чувствува онака како што сака, да биде слободен тоа да го изрази. Зборуваме за се, токму затоа, нормално, само прилогот ни даде без многу... тоа да го наметнува на повеќе, другиот. Да, прилогот ни даде повеќе прашања за елаборација. Ширков, како би влегле во неутрален тоалет, како би се чувствувале? Ја не би се чувствувал природно и пријатно, меѓутоа многу побитен момент е како би се чувствувал другиот пол, дамите. Јас сум имал вакво слично искуство, значи не сакајки, во еден спа центар кој што беше многу голем, ја тогаш немав такво искуство во една друга земја и беше многу голем спа центар, имаше ходник кој што подоцна се граничи на женски и машки дел и се знаете во овој случај што Петрит рече има мало ВЦ во некој клубче, тоа не е никаков проблем. Меѓутоа кога станува збор за огромен тоалет, каде што има гардероба, каде што има туш кабини и така натаму, тоа е, значи, мене лично, фрапантно го дожив, јас прво, а подоа и дамите. Мене ме упатија, појди таму лево, десно, и валјда таа господјата кој што ме упатуваше се збуни. Наместо ми рече лево, ми кажа десно. Јас буквално, литерално слушам незе и седам таму и отидов во женскиот дел. Внимавајте, не тоалет, него ходник на гардероби. И тука имаше две-три девојки кои што знаете како изреагираа панично. А, утрескаат врата, паника ги фати. Внимавајте. Значи, што јас исто и јас се возбудив и затворив врата и сосема непријатно почна пискотница, викотница, знаете. Е сега внимавајте, ако некој мисловно и намерно одлучи тоа да го прави. Имаме ние ситуација каде што да речеме имате вие 60 годишен маш, 50 годишен маш, кој што до вчера бил во сите граници, во сите нормативи маш. По сите атрибути. Во одреден момент сватил дека се чувствува жена, сватил дека се чувствува двополов идентитет има. И сега, тој реши да влезе во една гардероба на средношколки, на некој спортски центар, Борис Трајковски, да речем, кај што одбојкарките вежбат. Замислите што ќе се случи тука? Сватиме, нека, например, некоја... Една од овие дилеми, Петрит, една од овие дилеми ја прочита во New York Times, односно во аргументите на оние противници на оваа идеја во Америка. Таму се водеше дебата во пресветна изборната кампања за председател, но и сега е актуелна дебатата во повеќе држави. Зошто да или зошто не? Во оние кои се против оваа дилема за неутрални јавни тоалети, не станува збор само за тоалети, станува збор и за кабини за на базени и во продавници, во шопинг молови. Делот аргументите е дека може педофил да влезе во
Меѓу другото, тоа ми беше поинтата. Да, но сега пазете вие, сега ова е ситуација која што нема врска со темата за која што ние разговараме. Педофил може да влезе и денес во сега... најконзервативната земја која што не може, нема да. Неутрални тоалети, нема може да влезе. Ситуацијата која што објасни Ширков има, значи, предпоставува фактор на изненадување. Некој погрешно го упатил во женска гардероба, која што е означена за женска гардероба. Не, не, неутрално, девојките е ходник коридор. Таму, ходникот бил неутрален, да. Ама гардеробата била женска. Се, јас внимателно ме слушам. Mm-hmm. И са девојките кои што биле во таа гардероба, ја знаат дека е женска гардероба, дека не е неутрална гардероба и нормално дека се чувствуваат непријатно кога маш ке влезе таму. Не знам вака да ја прашам колку неутрални тоалети има во Скопје. Па секое кафанче, кафич, кое што нема две вециња, како да го сметаме ние? Има мал милион, може би над, повеќе од половина тоалети во Скопје се неутрални во локали кои што нема две вециња, три вециња, кои што може да стават знакче, туку има едно веце. И таму одат и мажи, и жени, и лесбејки, и геи, и хетеросексуалци, и асексуалци, и монаси, така кои што немаат секс. Мислам дека овие теми се малку повеќе се да премногу се истакнуваат, можеби дел од ЛГБТИ заедницата или организациите кои што го прават тоа премногу ги истакнуваат, но секако дека и од конзервативните делови на општеството имаме преголемо истакнување на некој ризик сега. Каков ризик е, ви се молам, неутрален тоалет? Па ние ги имаме. Неутралните да се вратиме на базата тогаш, базичните прашања тука беа легализација на хомосексуалните бракови и еве, веднаш оно што се наметнува, што Сарачини веќе го допре во делот одговорот е дали хомосексуалните двојки треба да посвојуваат деца? Во зависност од тоа дали имаат можности, услови, дали се психички, психолошки стабилни, како и за секој процес на посвојување на дете. Има институција која цени дали родителот може тоа дете да го изведе на прав пат и да го израсне во човек кој што ќе придонесува за општеството и за своето семејство. Критериумот за тоа не е ниту половиот орган, ниту пак сексуалната ориентација. Како што од хетеросексуални бракови се раѓаат хомосексуалци, така и од хомосексуални бракови, доколку посвојат дете, тоа не значи нужно дека тие ќе го учат детето, ти мора да бидеш хомосексуален. Дали детето нема да дојде во заблуда, кој му е мајка, кој му е татко? Па нема да дојде во заблуда, затоа што доколку има соодветен образовен процес во таа земја каде што тоа се случува, каде што на детето ќе му биде јасно што е што, што е маж, што е жена, што е ваков орган, што е онаков орган, што е хомосексуалност, што е хетеросексуалност. Мислам дека нема штета од тоа. Нема штета од тоа. Клучната работа кај човекот е умот. Умот ги прави проблемите, умот може да ги најде решенијата. Дали едно дете ќе биде доколку се случи двајца хомосексуалци да посвојат брак, да посвојат дете и него, на него да му наметнуваат сексуална определба, тогаш тоа би било проблем. Тоа треба да се адресира. А ние сега априори ги ставаме луѓето во некаква позиција дека тие ќе бидат баш онакви, ќе му ги кршат правата на своето дете и ќе го упатуваат да биде ваков или онаков. Априори ќе му ги кршат правата. Може би они прекрасно ќе го воспитат. Меѓутоа, овде ќе имаше, како што сами можевме да приметиме, и во прилогот, и во предходниот говор на соговорникот, премногу кога би, ако би се исполниле можности, кога би можело тоа, кога би било така. Значи, да, тука има многу предпоставки. Добро, еве, генерално, значи, ова прашање не е актуелно само кај нас. Да. Напротив, ова е глобално прашање и јас ги слушав, ги читав аргументите и за и против. Според вас, кои аргументи преовладуваат? Изразито против. Зошто? Затоа што прво и основно детето е табула раса, значи неиспишана табла. Најважни во развод на детето се првите 5 години. Односно тоа што детето органолептички го допира, го гледа, го слуша, го восприма.
подоцна вие може да го учите детето вака или онака. Меѓутоа, знаете што е многу битно? Сега гледам се поактуелни се од ситуации, па нека одлучи кога ќе порасне, нека одлучи што ќе биде кога ќе свати, кога ќе се осознае и така натака. Знаете, тоа е многу наивно доживување. Зато што вие може, ако одиме по тој систем на верување и уверување, да речеме, зошто да го раниме детето уште од мало, да му дадеме млеко да пие? Може би ќе биде вегетаријанец. Зошто да го храниме со било што? Може би ќе биде, како се вика, на рутиферијанец, ќе јаде само сирова храна. Зошто да му готвам, да му варам, да му топлам кашичка? Зошто да го облечам детето? Може би, како се вила, тоа ништо одат голи. Ќе биде, ќе сака голо да оди детето. Зошто да го облекувам? Може би ќе биде како ние во Русија што ги јачаат голи да бидат. Меѓутоа, ние како родители, условно кажано во еден норматив, нормалните родители, кога ќе ни се роди дете, за него правиме нормалните најдобро, затоа реков во наводници нормалните, тоа што општата јавност го восприма за се уште кај нас во Република Македонија како нормално, нормална средина за одгој на дете, е тоа што детето кога ќе ни се роди, ние за него го правиме најдоброто што нас не е најдобро. Доколку ни студи, детето ќе го облечеме, джемперче плюс. Доколку е 8 часа гладно, ние ќе го нараним и покри тоа што е зиграно. Си игра со коцки, не ќе бута храната, бута лажичката, сведоци сме на тоа. Ние гледаме дека е 8 часа, 10 часа гладно и земаме и го нараним и не го прашуваме. Добро, основниот аргумент што го спомнате во првите 5 години детето е табула раза и восприема преку допири, преку органолептички, оно ќе гледа тоа. Кажете ми сега, како тогаш, ги имаме сите овие хомосексуалци, не само во нашето општество, секаде во свет. Тие си имале татко и мајка, од 0 до 5 години ги гледале нив и прераснале во хомосексуалци. Значи, овој аргумент дека... ми е мене нелогичен. Од каде тогаш на него му текнало да стане хомосексуалец? Или се роди дали тако, шансите и без оглед за едно што мајката дете... и таткото биле од различен пол? Дали се еднакви условите едно дете да стане хомосексуалец ако живее во... условно кажано нормален брак каде што има татко и мајка или во еден таков хомосексуален брак каде што има двајца татковци или две мајки. Се уште легалните хомосексуални бракови се релативно нова работа и нема излечено статистики такви за да ние можеме да определиме некаков патерн какви се условите. И второ што јас не се согласувам со оваа теза дека сексуалноста се стекнува. Човекот се раѓа со сексуална определба. Се раѓа. Значи, без оглед дали таткото и мајка... Па сега, повторно ќе ви кажам, од каде сите овие хомосексуалци? Имале татко, мајка, така, маш и жена, а станале хомосексуалци. Го научиле тоа, нели, виделе дека, според вашата теорија, дека природното во наводници е тоа, машки пол, женски пол, зошто тоа е станале? Ако може да одговори. Ширко, дали е ризикот поголем ваму или... Да, сеќавам се, одговори. Какви се шансите, односно, е, да не звучиме хомофобично? Не, таман работа, каква хомофобичност, тука со голи аргументи. Значи, прво не се слагам дека нема статистика. Има статистики веќе 15-20 години. Еве, конкретно вчера гледав, изгуглав една статистика од Австралија, каде што над 70% е поголема веројатноста да детето биде хомосексуалец од хомосексуален брак. Во првите 5 години посвоено, збориме за новороденче посвоено. Второ и основно, многу по-дисфункционално расти се развива детето. И третата многу битна работа што ја овдека сакам да... А колку време е легализиран хомосексуалниот брак во Австралија? 9-10 години, не знам точно. И сега? Откаде е таа статистика? Епа, за последните 5 години, како што реков, 5 години... Тоа е перцепција, веројатно истражување на јавно мислење, а не е статистика базирана на ово. Да, се слагам, истражување на јавно мислење, испитаници, 2000 испитаници направена. Има разлика. Мала е бројката за да извлечеме комплетен заклучок, меѓутоа јас сакам ова да кажам, многу е битно правата, значи потенцијално, постојано се потенцира. Правата имат право да посвојат, имат право да одгледуваат дете, имат... Е, сега вака, гледав пред некој ден емисија во Србија. Имаше два пара, класичен хетеросексуален пар и хомосексуален пар, и таму жената постојано, девојката од бисексуалниот, од хомосексуалната заедница, истополовата заедница, потенцираше, ја хочу да одгледам дете, ја желим да одгледам дете и така натаму, и така натаму. Е, сега видите, значи, станува збор тука премногу на светско ниво, не сега кај нас, се истакнува моментот кој што сака. Значи, тоа е желба, тоа е потреба, дури во одредени моменти хир, би рекол. А тоа не е право. Знаете, право е на живот.
право на слобода, право на чист воздух, а не е право, значи ја хочу, ја сакам да одгледувам. Или она декларација што беше во САД, во која држава беше текста што им забрануваат. Ние сакаме деца. We love child. Добро, ја сакам да чувам лав. Сум љубител на животни, се сакам да чувам лав. И сега ја можам да ги убедам властите дека на лавот кај мене домаќи му е многу подобро него во зоолошката. Ќе го пуштам да си трча по огромен имање, ќе го хранам со месо 10 кила дневно, ќе го чешлам, ќе му биде топло, многу подобро ќе го чувам. Маска ќе му ставам кога ќе го шетам на плоштад и така натаму. Меѓутоа дали ќе ми дозволат да чувам лав? Сакам лав, знаете колку ќе го љубам. Како најпрекрасно и многу подобро од зоолошката, многу подобро од природата, во саваната изложен на болести на така натаму. Лав сакам да чувам, ама тоа ми е необјаснива појава. Дали овој мој хир, условно би го рекол, или таква исконска желба, е мое право јас да чувам лав? Знаете како ќе ви кажам, значи право е дефинирано, строго дефинирано во општествениот курс и дискурс би рекол дури, право е доколку вие не му пречите на другиот. Значи, моје право е, сега ќе кажам еден експлицитен пример. Право моје е да јас си вежбам гимнастика во јавна средина, да си вежбам фитнес. И можам во парк да застанам една патека, трим патека и да мафтам со рацете да правам вежби за разгибување. Јас не ви сметам вас и тоа е моје право, се додека не мафтам толку силно да вас ви ја бутнам шапката да ви залепам шамар. Меѓутоа, ако мафтам толку силно, пошто сум многу голем, два и нешто ми се рацете распон, која ќе мафтам, ако на некого му залепам шлаканица, тоа веќе не е моје право. Тоа е мое невнимање и така натаму. Простете, Ширков, ако некој дома истополов брак си има дете, посвои дете, што мафта во вашиот дом или во својот дом? Не, главното прашање втора што работа, тој мафта во општеството. Да. Од каде ќе дојде детето што ќе го земе? Сега, детето ќе дојде, нели, се знае како се посвојуваат деца, тоа се деца кои што останале без родители и така натаму. Кажете ми на оние мајки кои што немаат поради здравствени проблеми не се во можност да родат дете. Па сега имаме инвитро оплодување, ова, она, нешто што го немало во времето кога се пишувала Библијата. Вие би им дозволиле да имаат деца? Да, би им дозволил сега. Епа, тоа е неприродно, според ова што ми го говорите вие. Некој со епрувета прави нешто таму за да се... Тоа е сега друга дебата. Значи, не се слагам дека тоа во Библијата не било напишано. Вие внесувате лав во оваа дебата. Не, ако ми дозволите, некој несоодветни според. Сега ќе ви објаснам. Значи, во Библијата пишува буквално се. Тоа е света списа. Само ја не сум прочитал дека е грев да бидеш хомосексуалец. Не, има. Дефинитивно. Таму пишува на многу. Значи, прво и основно во посланијата. Сега да не цитирам конкретни цитати, ќе ви кажам кај што пишува. Цитирате... Гад пред Господа, еве сеја ќе ви кажам. Гад пред Господа е муже ложник, содомит. Тој треба да се накаже подобро да му се врзе камен. Муже ложник, што значи? Се ложи на маш. Се ложи, се попалува, се напалува, извинете на израз. А содомите нешто друго, на животни, така? Не само на животни, него каде што се што е неприродно. Заедница на еден маш, значи, како се викат се свингери. Не. Например, тројца мажи со една жена допштат. Или мажи меѓу себе допштат жената да ги гали, не знам, нели, како се викат се тие хем секс, лем секс. Не навлегувам. Значи, сето тоа влегува под категорија на содомите. Тој е гад пред Господа. Е, сега, тоа е друга тема, не би сакал да разам. Меѓутоа, поентата е сега да се вратиме на ова... Не, евака, Пете, дозволи, со сета своја слобода и либерален став кон овие прашања, употреби еден збор за, кога зборувавме за неутрални јавни тоалети, стануваат овие барања малку тривијални. Малку тривијални, ке се обидам да те цитирам. Да. Знаеш ли печаток дека на сите основни барања се... испоставуваат нови, има ли граница на овие права или желби, или како да ги наречам, што спаѓаат во корпусот на сексуалната сфера? Човековите права немаат крај. Немаат крај. Има работи за кои што не сме свесни дека на некој начин ни се крши некое право. Човештото треба секогаш да си ги шири границите на правата. Секако, апропо тоа, во тоа се согласувам, нели, дека моето право престанува таму каде што почнува правото на другиот. Значи, правата имаат своја граница, границата е правото и слободата на другиот човек. Тука е границата, нема друга граница. Мислам дека ова е тривијализација, зошто ви го велам тоа? Ние во Македонија, например, имаме напади
физички напади врз ЛГБТ заедницата. Во голем дел од медиумите имаме говор на омраза и тешка стигматизација на таа ЛГБТ и заедница. Од тие физички напади, обвинителството и полицијата не успеа да решат ниту еден случај. Имаме каменувања на домови и така натаму. Ние не сме се уште во позиција да разговараме за неутрални тоалети. Ние имаме сериозни работи кои што треба да ги решиме за да дојдеме можеби во позиција да не зборуваме за социјалниот и економскиот контекст. Ние луѓе немаме јавни тоалети во Македонија, па сега ќе разговараме Ширков, за повели така. Каде е границата на оние барања права или желби што влегуваат во корпусот на сексуални? Значи нема граница. Тоа е push the limit, само небото е лимит. А нема граница за жал. Е, сега тука морам да се сложам со соговорникот. Јас би рекол за среќа. Знаете зошто сега ќе речам? Ќе го лаборирам. Сега ќе го лаборирам тоа. Затоа што за среќа. Овие ситуации, значи кој што знаете зошто? Ајде вака со една проста максима ќе ви го објаснам тоа. Пак во наводници, да не бидам погрешно хомофобичен или нешто сватен. Вака сега ќе кажам, значи едно расипано јаболко кој ќе ставите во една кошница, другите колку и да се прекрасни, здрави, силни, не можат да го оздрават. Оно ќе ги расипе сите. Колку јаболки имаме во нашето општество, па ете, не се расипуваме сите. Па добро. Кошто ние сме свесни, суштества, хомосапиенција, не јаболка. Само се добро, дали наталитетот би се загрозил на еден начин, ако се дозволи... Етрески хомосексуалците постојат од кога постои човештото, па не се загрозил наталитетот. Овдека е интервенција капитална. Па, не верувам. Не верувам. Овдека е интервенција капитална. Значи, од кога постои, светот, со мали исклучаци на некои заедници во Индија и многу мали исклучаци во елитните војски на Грција, спартанци и така натака, многу мали исклучаци. И во војската на Атина, не? Да, добро. И во војската на Античка Македонија. Во војската на Античка Македонија не. Строго било, изричито било, тоа приватно може да се прат, меѓутоа изричито било забране, тоа се знаело, може. Фастион што му бил на Александар. Тоа е друга дискурс, Тоа никој жив не знае дали му бил пријател, затоа што и комитетите пред да одат да мечкин камен се бакнувале меѓу себе. А сега како тој бакнеш ќе биде протолкуван дали комитски, братски или геј, тоа е дискутабилна тема. Не би навлегувал сега тука. Поентата главна е тука што секој пат до пред 20-тина години тоа било на јавна осуда, тоа било строго стигматизирано, што за жал е така, значи имало јавни екзекуции. Последната екзекуција на вештерка во Шпанија 1797, а последната екзекуција на педер, условно кажано, они го наведуваат така, хомосексуалец, 1804 година. Значи, до пред 200 години јавно на гилотина се екзекутирало тоа. Знаете, вие кои имате тоа, автоматски јавната екзекуција страва во арапските земји пред 20-тина години на кранги бесеа. И сега, автоматски, јас ги разбирам луѓето, се стравуваат, се плашат и тоа е ограничено, тоа ги држи во доменот на нормално. Затоа преска реков, ако може, како што се шират заедници, одредени изми, комунизми, фашизми, така натаму, ако успе овој светоглед, овој point of view, да се расшири до тој стадиум, да 50%, да речемо, членовите на Република Македонија, станат хомосексуални заедници. Нема да станат. Ама рецимо, затоа што веќе нема палење на вештерки, веќе нема инквизиција, веќе нема исламски джихад, веќе нема бесење. Ако станат 50%, од каде ќе дојдат новите деца? Знаете, сите овие земји, да им погледнеме на фактите во очи, дали е Данска, дали е Шведска, дали е Норвешка, таму влада е бела куга. Таму наталитетот за последните 20 години е спуштен 35, 37, 39%. Тие увезуваат луѓе, гладни се за луѓе од Малезија, од Тајланд, од вамо, од таму, од Афричките земји, увезуваат за пари луѓе, не само бегалци. Затоа и тука е огромна дебата дали да се пуштат бегалците. А белата чува чума во Македонија? Меѓу друго, чија последица е на хомосексуализмот? Е, со една капитална разлика. Ја мислам дека е тоа социоекономска работа, нема врска. Не се слагам само па да довршам, ако може да довршам. Да му дозволиме да вака сега. Значи, земји со најголем растеж, наталитет, во светот се Сомалија, Бурунди и Судан. Земји во кои што владе треска, куга, граѓански војни по 40, 35, 6 години.
Таму општиот наталитет е 7 деца по семејство, од 7 до 9 деца по семејство. А земјите како Јапонија, Данска, Норвешка, Шведска, Холандија, пред се Холандија, главната Холандија е 0,7 деца. Да, и во Јапонија не значи, е легализиран хомосексуалниот брак. На 0,7. 10 према 1. Затоа секој ќе кажам, во Македонија ние имаме друг феномен, зошто не се раѓаме. Меѓутоа замислете дека ние и така имајќи бела чума, ради политички, социјални, папокот на светот, раскрсница на светот, економски причини, така натаму и така натаму, транзиција 20 кусур години која трајала и така натаму, да плюс имаме и легализација на. Значи главната поента е од каде ќе дојдат новите деца. Знаете, јас имам исто случај на мои блиски кои што сакале да посват дете. Па 100 комисии, не знам какви се имаше, дали доволно исполнуваат услови, дали станот е доволно голем, дали примањата се доволно, дали таткото има да одвои 4 до 6 часа време на детето, дали ова пошто таткото патува по земја и така натаму. Вика ќе биде детето осамено. А воопшто кога го нема таткото? Разбирате? Петри, неодамна прочитав едно истражување од Хрватска, значи истражување, не испитување на јавно мислење, според кое резултатите мене ме изненадија, морам да признам, повеќе од 30% од хрватските тинејџерки, значи признале дека имале лесбејско искуство. Сепак, значи еве не се 15%, не е плюс минус 1-2 плюс 15, да. Не е резултат ова на новите едно, трендови, на новата мода едно нешто, и на засилениот... Искуството е едно нешто. Во психологијата, ако прочитате, ќе видите дека кај децата нели се случува. Нели, додека играат, се чепкаат, чекај што е ова. Еј, ово е различно од она што го имам јас. Така, се случува тоа. И тоа делумно може да биде последица на јавниот дискурс или на тоа што се гледа во да проба, нели? Како што луѓе пробуваат субстанции разни и ќе проба, нели, деца пробуваат и алкохол, така за да видат што е тоа што го прават возрастните, а што но дали тоа ќе влезе до тоа, тоа е работа со која што они се раѓаат. Апропо ова што го зборев, во Јапонија има бела чума, ама нема не е легализиран хомосексуалниот брак, така? Не, на економскиот основ зборев. Японија е прилично традиционално и конзервативно општество од тој аспект. Што, повторно ќе ви кажам, луѓето се раѓаат такви, како хомосексуалци, геј, лесбијан и така натаму. Не е тоа нешто што го научуваат во општеството, точно, ниту во своето семејство, туку едноставно тоа е нешто што они си го носат во себе. Спомнавте преска дека некој човек открил на 65 години. Сега ние треба да го седнеме тој човек овде и да видиме дали поради општеството тој имал страв да излезе, како што велат, нели, во таа заедница велат да излезе од плакарот. Дали внимавал на тоа да не повреди нечии чувства, семејство, татко, нели, ако леле, ако дознаат моите и така натаму. Има многу работи кои што влијаат на тоа дали сексуалноста ќе биде изразена јавно или нема да биде изразена. Јас мислам дека наталитетот не зависи од тоа, туку зависи пред се од тоа какви услови ќе се создадат во општеството за да се зголеми репродуктивноста или за да се намали репродуктивноста. Еве во Македонија немаме хомосексуален брак, немаме ова, немаме она. Имаме бела чума. Уште нешто, само ако дозволите, уште една поента. Го спомнавте лавот. Лавот раѓа едно-две лавчиња. Рибата пушта милиони икри. Зошто? Затоа што лавот е царот на животните, а рибата ја јаде секој. Затоа се репродуцира повеќе за да преживее како вид. Затоа, таму каде што општествата се ничкосани, каде што нема образование, нема хигиена, нема здравство, нема ова она. Имаме нормално да има луѓето инстинктот на преживување да ги натера да се репродуцираат повеќе, нели едно дете ќе го изеде некоја болест, друго дете ќе го изеде лавот, трето дете и така натаму, ама некој ќе преживее. Ширко, повели Кусо, ако имаш реплика, оти имам уште две прашања, а малку време.
Па знаете како, значи, тука главниот момент е што го забораваме моментот на тренд. Има ситуации, се не знам точно, не ми текнува која земја беше во САД, дали Флорида, дали Вирџинија, некој од кога ги легализира во последниве 8 години, 9 колку се не знам, од кога ги легализира хомосексуални бракови, од кога тоа не е табу тема, симната табу тема, младите луѓе, над 20% од млади луѓе осознале, значи до 17 години бил хетеросексуалец, до 19-20, осознава дека е најчесто бисексуалец или транссексуалец. И затоа што тука вие му оставате можност една отворена палета на понуди, а како ли е со овој, а како ли е со двајца, како ли е со тројца, и тука доаѓаме до можноста стимулација и промоција. Затоа што тука, значи, кога прашате каде е границата, во едно конзервативно општество, каде што имате, или конзервативно семејство, маж, жена, родителот, детето го стимулира и гради да биде како него. Никој пат родителот нема да го однесе детето на прајд, лав парејд, наречете ги како сакате, каде што луѓето се обнажени, голи, шарени, поладрогирани, јавно се стимулира употреба на стимуланси, јавно се стимулира свингерај, по паркови. Разбирате? Значи, границата каде? Барањата одат до таму што се бараат јавни кабини во тоалетите во Нью Хемшир, не знам каде беше, да има за исползување, буквално да кажам, за дрогирање, место. Каде што ќе имаат место да луѓето, доколку се интимни, да речеме, бисексуалци, хомосексуалци, да не можат они се да се воздржуваат надвор, да не ги гледа народот во паркот, да имаат место во тоалетот каде што ќе бидат интимни, што сакате вие подразберете под тоа. Значи, поентата е кога има стимулација, поготово државна стимулација, тука веќе духот ќе излезе од ламбата. Тоа дете кое што некој пат било на до 17, до 19 години, дете го нарекувам условно, било хетеросексуалец, кој ќе му се отвори тој еден широк диапазон, да биде тренди, да биде ин, да биде главен, секако ќе посака. А како ли е бисексуалец, како ли е свиндера и како ли е што знам што? Едно прашање ми се надоврзува на ова, Петри Повели, врзал, имаш... Не би врзал користење на дроги со сексуална определба, затоа што се дрогираат и хетеросексуални. Да, слушнавме во прилогот најдобри LGBT книги за деца. И факт е дека по сајтови во земјава може да се најде избор за најдобра литература со афирмирачки ставови на хомосексуалноста. Дали таквиот лесен и едноставен пристап на децата до такви четива може да ги поттикне и најмладите кои се не се чувствуваат различни да почнат да размислуваат за хомосексуалност? Доколку на децата им се сервира само едно нешто, тогаш тоа за мене е проблем. Како што ние во формалниот образовен процес имаме наметнување на ставот дека хомосексуалноста е болест, дека е вакво, дека е онакво. Тоа не чини. Не чини ни на деца да им речеш, еве ти е книга за ЛГБТ и за деца, и тоа е тоа. Дека не постојат хетеросексуалци, дека не постојат конзервативни граѓани. Значи, не само на децата, воопшто на сите луѓе, треба да им се, отвори знаењето. Да знаат што е што. Да видат што тоа, како тоа кореспондира со тоа што тие самите се чувствуваат. И да си го изберат. Ние сме паметни луѓе, повторно ќе речам, homo sapiens, ние не сме ниту животни, ниту растенија, имаме свесност и можеме, тоа е тоа, ако влеземе во религискиот дискурс, дека Господ ти дал памет за да избереш, ти ја дал моќта на избор. Значи, чим Бог, ако влеземе во тој религиски дискурс, ти дал право на избор, не ти го дал за да го чуваш во џеп, туку за да го користиш. Ширков, ако немаш што да додадеш на прашањето за LGBT книги за деца, било со последното прашање, LGBT заедницата, не само во Македонија, на секаде во светот, има силни лобисти и многу пари. Од каде ја трпи моќата? Јас би го врзал само за книгите. Зашто имав личен проблем, конкретен личен проблем, значи со керка ми кој имаше 4 години, овдека во Јасмин, во Градинка, не им дозволиле на некоја група промоциска, не знам каква, да промовира одредена книга, тоа е нешто како Росица списание, да спознаја различноста, се викаше списанијево, и луѓево рекле, добро, дали може барем да им поделиме флаери, и тие учебни читанчиња некои беа. И керка ми тогаш имаше 4 години, го поделиле, ја доаѓам да ја земам од Градинка и дете во џашен, викате тоа ми го даде еден чичко, наставник, учителката таму рекла кој сака нека земе, меѓутоа не им дали официјална презентација и го зимам јас тоа, знаеме таков проблем. 3-4 дена имав проблем. Да ја објаснам како насломната страница може сте ја приметили вие се двајца принцови кои што се бакнуваат меѓу себе.
Како може принц-принца, дали тие водат љубов? А што тоа значи? Детето моје беше жгджашено и дистерзирано. Како нема пепелашка и не знам принцот или црвенкапа и принцот? Како има двајца принцови? Ама како нема? Како се сакаат? Ја викам па тато има такви седници, ама како може двајца татковци? Детето ми беше така издисторзирано, што како може јас мене кој ме прашал? Значи ние вршиме промоција, се вршиме промоција Pride. Како што реков, обнажени, стетовирани, трчаат, вриштат, пиштат, голи се соблекуваат, тоа го гледа цел Београд, го гледа цел Менхетен, го гледа цел Њујорк. Не прашал ли нас некој? Знаете, овде кај ќе ви кажам еден вид, само многу е конкретен. Каде што отишле на работа на интервју некое, во, да речеме во САД, во некоја развиена земја, и сега таму сите биле малцински групи, а место е едно и сите тежнат да го земат местото. Едната вика, јас сум самохрана мајка, другиот вели, ама видете, имајте обзир за мене, јас сум обоен граѓанин црнец, да речеме, третиот вели, ама видете, јас сум малцинство, јас сум муслиман, затоа ли ќе ме сега дискриминирате. И на крај останал обичниот навидум, обичен маш, кој што не знал он што да прави. Нема ништо со што да се истекне, зошто баш него? Вика, видете, јас сум хомосексуалец. Петре, позитивна дискриминација. Има ли простор за ова, дека оваа пренагласеност, за која зборува Ширков, може би условно кажано да им пречи, да ги загрозува правата на хетеросексуалците? Ето така видете, да се изразам. Овие теми нема да бидат нагласени во јавноста и нема да им пречат на конзервативните граѓани, на луѓето кои што веруваат дека... Не, на хетеросексуалците. На хетеросексуалците и така натаму. Кога ќе се реши корпусот на човекови права и тогаш овие теми треба да отидат во сферата на интимата. Кога ќе има институционално право за сите овие заедници, без оглед какви се, да си ги остваруваат потполно своите човекови права, тогаш, за мене, е тогаш кога ќе имаме еднаква ситуација за сите, тогаш ќе биде малку непријатно сега вие цело време нешто ново да наметнувате. За жал, човештвото се уште не е на тој стадиум каде што ние ќе можеме да речеме дека луѓето се чувствуваат еднакви. Што се однесува до лобирањето, парите кај што парите во геј лобито или во ЛГБТИ заедницата доаѓаат од луѓе веројатно кои се чувствуваат така, е сега имаат малку повеќе пари и сакаат да вложат за да немат како што во конзервативниот свет луѓето кои што имаат пари, а се конзервативци, даваат пари за да се промовира конзервативната идеја. Многу е едноставно. Ширков повели завршен збор. Би сакал, значи, завршен збор е главното од каде доаѓаат парите. Значи, би сакал овде да потенцираме многу битен момент кој што најчесто се става под тепих. А тоа е двата основни столба на финансирање на овие заедници, условно кажано, или групации. Тие се страшно добро организирани. Значи, јас колку што знам, нема ден на мажот. Јас колку што знам, нема права и заедница кој што го заштитува мажот. Жената била дискриминирана. Ете така. Меѓутоа, внимавајте, и бизоните во Америка биле најбројното треба опасно животно за само 20 години станале загрозен вид пред исчезнување со 50 и нединки. Значи, многу... заради организираниот лов, токму овде, како што сега има организиран лов. И заради одземање на просторот на живот. Е, сега, кога дошла железницата и така натам. Ова како добро дојде, затоа што одземање на животниот простор. Значи, главниот момент е кој ги финансира и кој го стимулира одземањето на животниот простор. Знаете, системот... Па не ви го одзема никој вашиот, него си го зима својот. Е, така, зимајки, одлично, зимајки си го својот. Сакам да кажам, како, на кој начин си го зима својот, таа добра организација, од каде доаѓа таа цела организација, она структура и моќ. Многу е проблематично што тие луѓе што имаат пари и финансираат, тоа е сосема во ред. Меѓутоа, многу проблематично се оние, како да ги наречеме, shadow ruler, владари од сенка, знаете, кои што имаат огромна моќ, а се гладни за уште повеќе моќ, за глобализација, за системно управување. Општо познато е дека семејството е клетка на основната структурна и функционална единка на општеството. Вие, човекот кој што е разбуден и осознан во семејство, не можете така лесно да не го манипулирате. А кој што е не е сигурен, бил вака, па станал транссексуалец, па бил ги, многу полесно се манипулира. Нифи, они имаат огромна потреба да ги имаат под своја. Како ќе ги имаат под своја? Со огромни пари, со огромни системи на владење, полуги на моќ. Е, сега, овде е исто многу проблематично вториот столб. MTV, рекол јас, интернет, што тоа го поддржува максимално моќно. А како го поддржува? Преку оние крајно проблематични групи на кабалисти,
окултисти, дури би рекол луциферијани. Може сте приметиле, значи, од Алистер Кроули до Мерлин Мейсон, до Шандор Ландор Авей, кои што се конкретно сатанисти, да наречам, луциферијани велат дека, меѓутоа сатанисти, секој второ излагање им е повеќе права на хомосексуалците, хомосексуалците, хомосексуалците. Луѓе со таква страшна моќ, кога јавно на MTV, на CNN, ќе застанат за тоа, што можам јас обичниот човек? Мораме да завршуваме 60-та минута истекува. Значи, како што постојат луѓе кои што се хомосексуалци за пари, а прават, нели, чисто ради да бидат актуелни, да ќарат проекти и така натаму, така постојат и луѓе кои што се конзервативни за пари, а по станови, по ова, по она, по тајни места, се не се конзервативни. Има и тоа. Има и тоа. Сарачини, Ширков, ви благодарам за учеството во оваа дебата. Вам почитувани гледачи, ви благодарам на вниманието. Довидување идната недела во истиот термин.